Во конкуренција на над 600.000 скопјани и уште 2 милиона македонци, кочанецот Зоран Ефремов успеа да ја сними и изработи најдобрата фотографија на главниот град и да победи на конкурсот за најфотка на современо Скопје. Неговото чувство за фотографирање толку е изострено што покрај првата ја освоил и третата награда. Па со две награди ја олеснил касата на Метрополата со вкупно 80.000 денари. И неко годинава реалната конкуренција била 53 учесници и близу 1000 пријавени фотографии. Но тоа не било пречка неговата панорамска гледка на дел од објектите на проектот Скопје 2014 да ја освојат жири комисијата, која без двоумење го прогласила за поменик на конкурсот и добитник на 50.000 денари. За да ги потврдат вредностите на неговото фотографирање, членовите на комисијата му ја доделиле и третата награда која привлекувала уште 30.000 денари. Станува збор за фотографија од новите изградени објекти во град Скопје, значи тип на фотографија која што, како град Скопје што го распише конкурсот, сака да најдат фотографии кои што тие понатаму ќе ги користат во нивни цели. Фотографијата, нормално, секој сам избираше што ќе слика и како ќе слика. Јас, за разлика од предходниот пат, нели, добитник сум на првата награда и на ланскиот конкурс. Оваа година, освен нормалното сликање, вклучивме малку, нели, технологија и менеджмент и ова пред да се одвие оној техничкиот дел на фотографирање, со тоа што мислам дека за разлика од тоа што веќе од некој кој што учествува имам поголемо искуство од лани, мислам дека ги го прочитав вкусот, да речам, на органите во град Скопје и тоа што тие сакаат, и за таа сметка, како што реков, вклучивме малку и менеджирање, нели. На што сакам да кажам, на тоа што не е она да биде класично земање на фотографскиот апарат и ова ден и ајде јас сега да пробам нешто да сликам, туку искористивме и малку јас лично интернет, нели, Google Earth, со тоа што пробав да изберам некои најповолни позиции од кои што ќе имаме најголем видокруг на сите објекти. Е сега, за жал, тука малку сме ограничени со тоа што немаме пристап, нели, на секаде каде што сакаме да влеземе или на секоја зграда каде што сакаме да се качиме, меѓутоа од тие што јас конкретно ги избрав како најсоодветни за мене, имав среќа да добијам пристап таму, нели, од овие станарите во зградата. Друга, имав среќа да ми се погоди времето. И другото останува, нели, техничката работа, која што најнормално професионално се тераме. Својата филозофија во поглед на фотографирањето Ефремов ја објаснува со неспорниот факт дека и во малата Македонија има големи луѓе кои знаат своето хоби и љубов кон фотографијата да ги изразат на поинаков начин. Ефремов на конкурсот учествувал со 20 негови фотки, од кои дел дневни, а дел ноќни, создадени во последните 5 години. Нема да биде изненадување доколку некои од неговите фотки наскоро се појави на некои пропагандни и други промоции на убавините на Скопје во државни и меѓународни рамки.